Господине Мицковски, донесовте ли одлука за референдум? Во моментот трае акцијата Лето за Македонија, ВМРО-ДПМНЕ е континуирано на терен, ВМРО-ДПМНЕ меѓу граѓаните. Нормално разговараме со стотици граѓани на дневна основа, исто така ги консултираме и партиските тела, партиската структура. Во периодот што следува имаме состанок на извршниот комитет на партијата, имаме состанок на централниот комитет, така што можеме да кажеме дека во едни вакви историски значајни моменти за Република Македонија темелна и исцрпна дебата е неопходна во општеството. Благодарам. Информативната кампања најави од владата, информативна кампања, бидејќи најголем дел од луѓето не ја донесува заклучоци врз основа на статус и едни политички. Дали ќе се во таа информативна кампања, како ќе Од она што можам да го забележам што се случува деновите, но и неделите претходно, кампањата на владата е во сериозно забрефтана, да не речем, односно веќе сериозно е присутна дали на социјалните мрежи или непосредно преку медиумите. Еден податок што загрижува, се разбира. Имавме еден фијаско настан кој што го организираше владата, кој што требаше да значи ден каде граѓаните во Република Македонија ќе слават добиената условена покана за прием во НАТО алијансата. Мислам дека владата нема капацитет да се справи со еден ваков предизвик во кој што се намерачила да се справува, така да мислам дека многу брзо јавноста во Македонија ќе биде сведок на едно уште едно големо фијаско, кое што најверојатно ќе изобилува со големи криминали, полувистини и недоречени работи. Гледаме дека владата целокупната своја кампања ја темели на тоа дека го зачувала така наречениот идентитет. Еве, едно прашање и до владата, но и до сите оние кои што стојат до таа теза дека е зачуван тој идентитет, како е зачуван идентитетот кога институционалниот идентитет ќе се изгуби? Многу пати во минатото претседателот на владата, господинот Зоран Заев, кажал па порекол, ќе се присетиме на таква негова изјава кога што велеше дека таблата на зградата во која што јас сум претседател на владата пишува Влада на Република Македонија, така и ќе остане, за да неколку недели потоа го порекол тоа што го кажал и ја кажа новата содржина на таа табла, доколку сето ова би успеало, се разбира, Влада на Република Северна Македонија. Доколку вие го изгубите институционалниот идентитет, кој што претставува трейдмарк за вашиот национален идентитет, не знам каков идентитет вие сте зачувале. Не станува збор само за институционалниот, не станува збор за националниот идентитет, туку станува збор за погрешна логистика и погрешна стратегија во водење на целокупниот процес на